Треба да има почести манифестации и треба да го потикнуваме свеста за возење на велосипед. Така да денеска го одбележуваме месец на велосипедот, тоа е месец мај, заедно со Обштинскиот сојуз за училишен спорт, организација за потик на свеста и за давање на едно големо значење за велосипедизмот. Денеска на наше задоволство, исто така е господинот Петар од Бишев од Германија, кој што од доизбор до тука патуваше со велосипед. И нас не е така да чест и задоволство, ако некој стигнал од Дуизбург до Каваца со велосипед, да дадем една наша порека дека и секојдневно може да ги користи велосипедите, барем до работа, ако не повеќе, не мора да одиме до Германија ни со велосипед. Така да, е еден пример за тоа како треба да биде и мене е баш мило што младите имаат една масовна застапеност денеска тука и интерес за возење на велосипед. И морам да спомнам да кажам дека Општина Кавадарци, исто така во месец мај, организираше субвенции за велосипедизмот, каде што се пријави многу голем интерес и ми се чини дека околу 50 учесници на таа апликација добија субвенција за купување на нов велосипед. Че мораме да го реактивираме велосипедскиот клуб кој Каваци на повисоко ниво. Јас еве че ја најавам и денеска организацијата Алшар. Очекувам оваа година да биде така од регионален карактер, така да Каваци може да биде еден голем потик за велосипедизмот. I'm happy what Kavadeci has shown. Пред се среќен и задоволен што гледа оволков број на млади учесници кои користат велосипед. Среќен е што под брендот Синалко извозил толку километри и еве дошол баш во епицентарот на Балканот, каде што се одвива сета ова, да речеме, приказка со Синалко. И задоволен е што оноа што го видел преку Кавадарци и што поминал из Македонија, дека е еден обичен народ, но кој е еден спортски заљубеник, наречно во едни вакви алтернативни работи, како што е велосипедизмот. Стартува од минатата недела, има поминато вкупно околу 2000 км, го очекуваат уште неколку рути, со вкупна должина преостанато уште околу 1200 км, што ќе заокружи на 3030 на Европен тур Синалко. Ние, како Обштински сојуз на училишен спорт на Кавадарци, еве, даваме една јасна порака. Мило ми е што е присутен тука и првиот човек, дека овој предмет што се вика велосипед, гледаме дека се наоѓа во вистинските раци, тоа е најмладата популација, бидејќи секоја навика што се ствара од најмлади години, после тешко нели и се отфрла. Така да денеска според лиценцирањето, благодарност нели до сите учесници, ние како организатор до сега што имам примена од сите наставници по физичко, имаме бројка до сега околу 864, бидејќи мораме да ја добиеме вистинска бројка, бидејќи настанот завршува на градскиот площад и е проследен со богата лотарија. Иначе, да го поздравиме потекот на градоначалникот, на вистински пат сме и ние заедно со него, бидејќи начинот на кој се обиде да субвенционира, мислиме дека до година заедно со сојата ќе одобрат не за 50, него за 500, што пример, ако ја смениме бројката од ние обични граѓани во вистински велосипедисти, тогаш и градоначалникот ќе има вистински предизвик да го среди тоа и градската средина и надвор од градската средина, да и тие луѓе се почитуваат како дел од секојдневието и од сообраќајот, што всушност денес е и нашата парола и ние сме дел од сообраќајот.